Здраво да си ти, добре да дадам моето ново видео. Днеска снимаме влог. Колко ми паѓава. Има много работи, че да се правят. Првата най-важна работа, имаме еден челендж со Дамјан за, што не треба да јадеме некои работи. Ги спадна тука горе негде да видите што не треба да јадам. Ама ја не сум фан по јадење, така да ќе живеам цел ден на кафе. Кога што живеам секој ден. Јадам многу редко и кога јадам колку што побрзо, колку да ставам нешто од томов, терам. Не се замарам многу со тоа, така да тоа е многу лесен челендж за мен. Ќе ви го документирам моето кафе низ денот. Втората работа што треба да направиме е треба да спремам инструменталката за специјалот за 4000. И ова видео ќе биде спремна и ќе ви ја пуштам некој дел од видео. И ви у тој дел од видеото ќе треба да тујете доле у коментари и да напишете рандом тема, текстче или било шо и заедно да го составиме текстот на таа песна што ја после ќе треба да го рапувам или да го пеам, да направиме рефрен, да направиме убава тема, не знам било шо. И само не пишувате текстови од песни што веќе постојат оти на Инстаграм, кога ставив такви question sticker tabs, ми пишувавте текстови од песни што веќе постојат, тоа е копирајт. И не ќе ме копирајт. И третата и последна работа што може да направиме е може да доаѓаме на едно многу јако место. Ако ме фати желба доам таму, ти батот ќе биде таму. Ќе до другари. И ако не ме мрзи, ќе отидеме таму. Ама ќе ви. И уште една работа што треба да правиме, треба да снимаме реакција на Лаганини денеска. Ако остане време. И треба да гледам Game of Thrones. Така да имам многу за правење. Леле, рака ме боли 2 минути, не можам да држам. Само што излегов од дома, само што станав. Одам на проба со бендон. Ама тоа нема да го снимам, оти тој бенд многу... Тој бенд многу не го сакам. Така да со тој бенд нема да снимам ништо, зашто гледам само дисфирам и да ќе идам оттам. Used to not be loud in the building, but now we on the rooftops. Се гледаш ли бе? Yep. Used to not be loud in the building, but now we on the rooftops. My man! Треба да најдеме сега некој добар звук, треба да најдам. Треба да најдам некој добар звук за упеснава, што ќе виде. Треба да ви ја пуштам да ми напишете текстови. Мислам од воа пробава со бендов су малте тркнату глава, ама нема проблем. Дај, Мартин отворио проектов. Иначе одам за некој онаа Wiz Khalifa првиот албум вајб, не знам ни ја шо ќе биде, ама сакам нешто онака срекна песна да биде убава, аплифтинг, да не биде нешто депресивно да се обесиш. Може да ја потребувам нешто. Let's go! Yes! Неам кафе, неам ништо јадено, оваа челенджов ќе ми убие. Само на кафе сум и имам скренату глава. И кјуеме сега на многу јако место видео, ова е about to get... Ало! Кај си ти? Јас сум у студио, снимам видео. А, која ќе дошам? Па ќе доам за еден саат, ја да средам нешто тука, да доснимам, да доправам, да им кажам на фановите да ми пишуваат текстови и коментари, идам. Ајде. Видимо се. Многу сум хајп. Ова е која не си јаден ако ќе спиеш едно... Колку кафе ни спи денеска? 4, од кој едно беше се рачуна како 3, значи 7, 6. Таму негде. Некоја бројка од 3 до 7 кафе ни ми спиено сега. Okay, here
еднаш песната, за вие шо сакате, уше еднаш ќе одобиете. Имате тука ќе ви оставам една строфа, мислете у главата некои стихови, реченици, дали цели, дали не знам, фрази, само да не си украдени од други песни, нешто, нема да ми ставате тука спрепки. И ќе оправиме специјал. Така ра, вие шо сакате, кютиве, вие шо сакате да направите оноа добри работи, може си од тука видео ово за 3, 2, 1, пуштајте го на реплей. Достави, ајде. Кајам сега, вајде да пробам да снимам лаганини, ако стасам, да се договорам, да видам како ќе ме внесат вие внатре, оти немам карта, и си изгази фламбата сега. Ама, лаганини вајде ќе излезе, некој критикување на песни на лаганини ќе излезе, оти песната многу ја сакам. Лаганини секој ден, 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 лаганини секој ден, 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 само чил, само лесно, лесно, мене се ми е на место. Место, лаганини секој ден, ден, ден. Да бе, Мартин, кажи шо имаш за кажување, веќе не се глупирај. Битола Липс има ново видео, сите да ојте на каналот на Битола Липс и да му го гледате новото видео. Кај сте бе, глупчиња? Името на моите фанчиња е глупчиња. Барем денешно видео, че е. Еве, еве. Мамето моја ме шлепаше тука на трува место и сега треба да има да ги најдеме. Бате! И на бате женска му. Ајде да бате, че се купираш. Ајде глупчиња да ги надам. Глупчиња. Па нови бебе глупчиња, кај се? А в срце има се глупчиња. Е, зашто ја глупчиња, не е на убо. Ајде бе, камеро каси, гледа колко ки имам за едитирање, ќе умрам. Ќе умрам, а сака видео кратко да е. Сака видео во кратко да е. Што имате да кажете за влогот, душице? Главата ме боли. Сакаш апче ти помине? Да. Немам. Еве. Благодара. Овие ќе умираат сега. Пак. Јас се ти ја рамзани. Тргнав, еј. Нешто не им беше добро. Ми се слуши ваму кога бевме. И не снимав ништо, има само тоа интервјуто што гледате. Сеја вајда шо било пред тваа сцена. Сеја тука го одјавувам видео, важно, најважно дело ми беше сниман. Го видовте тоа песната, пишујте доле у коментари, текстови, лайкнете, субскрајнете се на мој канал за повеќе вакви видеа и се гледам во следното видео. Шиташ испадна вака, ама тоа е тоа.